се преполовили коалицијата предводена од СДСМ. Дел од партиите, како што се достоинство на Стојанче Ангелов, Обединети за Македонија на Љубе Бошковски, а уште предходно коалицијата ја напушти и Демократскиот сојуз на Павле Трајанов. Неофицијално преговори со ВМРО-ДПМН водат уште неколку партии за нивно приклучување кон коалицијата на ВМРО-ДПМН. Со ова партијата на Мицковски ја засилува својата позиција на политичката сцена токму пред изборите. Подпредседателот на партијата Александар Николовски го потврди преминувањето на дел од партиите и рече дека разговорите се уште се водат, како и тоа дека има и партии од власта кои биле одбиени. Нашата идеја е да го прошириме ова што сега е како коалиција за обнова на Македонија во една поширока коалиција која што ќе може на следните избори да освои најмногу пратеници и да ја предводи следната влада. Соработката со сите на исти начин принципиелна како што била и досега, така што секој кој што сака да се приклучи, а ја поддржува програмата на ВМРО-ДПМН е добре дојден. Има и политички партии од актуелната власт кои што посакаја да разговараат со нас, но ние мислевме дека не треба да разговараат со нас од причина што мислиме дека не делиме исти ставови. Љубе Бошковски деновиве, објаснувајќи го преминувањето од десно кон лево, рече дека неговата партија Обединети за Македонија од секогаш припаѓала на левата опција и дека неговата одлука за коалицирање со ВМРО-ДПМН е чисто од идеолошка причина. Напуштањето на СДСМ пак според првиот човек на достоинство Стојанче Ангелов се случува откако со ВМРО-ДПМН е било договорено нивното барање за обештетување на воените инвалиди. Тој денеска и официјално го потврди трансферот кон ВМРО-ДПМН. Ние јавно го кажавме, ние јавно објавивме дека излегуваме од коалицијата со СДСМ. Тоа е неспорно и влегуваме во коалиција со ВМРО-ДПМН. За истото ги известив и врвот на СДСМ. И тоа ќе повторам благовремено. И покрај напуштањето на дел од коалицијските партии, председателот на СДСМ Димитар Ковачевски вчера рече дека партијата има најголем коалицијски капацитет и дека таму се останати стожерни партнери и кои не се деривати на одредени политички партии и кои имаат вистински заложби во заедничката програма. И додека едните заминуваат, други се приклучуваат. Денеска во просториите на СДСМ Ковачевски потпиша меморандум за соработка со председателот на движењето Нова Република Ивон Величковски. Ова секако ќе биде и камбек на Величковски, кој долго време абстинираше од политиката, а претходно беше член, а потоа и председател на Либералната партија.